Свечено е пуштен во употреба паркот на Макфест. Новото Штипско катче на големиот празник Велика Сабота блесна во својот полн сјај. Двата моста со амфитеатарот и фонтаната на средина, која прска вода во ритамот на најубавите евергрини од Макфест, се новиот модерен амбиент на Штип. Убава е, одлична, одлична, многу ми се свиги на мене. Да, јас сум презадоволен, затоа дојдов на отварањето сега. Одлично, одлично. Не можело поубаво да види. Нема поубаво. И дечињата права тукрат. Немам зборове, нема грешки. Без грешка е убаво. Мора да биде убав градот. Мора да град се побуваме. Макфест со Скопскиот фестивал се единствените македонски фестивали за поп музика, па како дел од идентитетот на Штип, добива своја обележи. Макфест е значен фестивал за Штип. Макфест е фестивал кој практично ја спаси македонската забавна музика и заслужува да има еден парк на Макфест. Овде сите оние кои победува на последните 31 Макфестовски изданија, ќе имаат свој символ, своја плочка, каде ќе се одржи кој бил победник. Фонтаната која нормално ќе блешти секој ден, ќе биде во музиката и со музиката на победниците на Макфест. И убедени сме дека Штипиње ќе уживаат во овој проект. Според градоначалникот, архитектонски посебно е обратено внимание паркот да има и свој амфитеатар, кој ќе биде простор за многу културни настани и манифестации. Финансирањето на изградбата е благодарение на Бирото за рамномерен регионален развој. Овој проект е финансиран од Министерството за локална самоуправа и од Општина Штип преку Бирото за рамномерен регионален развој. Средствата се обезбедени преку Источниот Пански регион и морам да кажам дека изведувача фирмата Актива. Целата инвестиција е некаде околу 120.000 евра, кои се пари преведени од Бирото за рамномерен регионален развој, но Општина Штип исто така дополнително финансира средства околу целото уредување на овој простор. Макфест во својот најголем подем беше втор најголем фестивал во поранешна Југославија, после Југовизија, а неговата слава на штипската сцена ги донесе некои од најголемите музички звезди од поранешната држава и Балканот.